Така е, веќе навикнавте дека веднаш по вестите следува меѓународната анализа, опфативме дел од светските случувања во вестите. Во истиот ритам продолжуваме и понатаму со секако меѓународната анализа на Слободен печат, која што е наша редовна рубрика. Верувам дека има што да се зборува за светските случувања и денеска. Да, Александра, секако благодарам за најавата. Имаме за што да зборуваме. Јајан Доновиќ веројатно, ако не прекинат, можеме и нели цел ден тука да останеме во студиото. Дејан, денеска јас би препорачал повторно да почнеме со Рафах, со појасот Газа, бидејќи таму е најдраматично. Но нешто што е уште по, не би сакал да кажам интересно, но еднакво драматично, иако таму не се гине, е состојбата во Соединетите Американски држави. Значи, малку е тешко да се објасни што се случи во изминатите 24 часа, бидејќи прво Лојд Остин, тоа вчера го кажавме, па Бајден кажа дека ќе прекинат преку CNN. Да, преку CNN, дека ќе прекинат испораката за оружје до Израел поради начинот на кој тие се справуваат нели со Хамас во тој последен регион. Па се надоврза, извини што те прекинувам, Европска унија и Борел кој даде гениална изјава по мене. Ако Израел нема гранати, ќе нема со што да пука, што ми укаже само за онаа критика што имаме за дивната, како се инфантилност. Да, инфантилна администрација која колку да кажат нешто. Е сега. Нетањаху, значи израелскиот премиер, возврати со тоа кога кажа дека јас се надевам дека нели Соединетите Американски држави и Бајден ќе најдат доволно храброст да го помогнат Израел. А во меѓувреме се јави и Доналд Трамп, кој нели даде некакво ја посоли чорбата и кажа: "О, мене немаше шанси да ми се случи, бидејќи јас да бев Израел ќе беше полн со оружје, ние до сега ќе го уништевме Хамас." Сега контравез од она дека ќе запре војната да е тука. Во сите овие изјави, нели се појави една многу добра информација во дали беше Нью Йорк Таймс, не знам каде точно, во која се вели дека една од клучните држави на следните претседателски избори се очекува да биде сојузната држава Мичиген, во која пресудното гласачко тело нема да бидат пропалестинските гласачи, туку токму ќе бидат произраелските гласачи, и дека доколку Бајден сака, а на минатите избори ги освои гласовите на Мичиген, тогаш тој се наоѓа во една безизгледна ситуација, бидејќи во другите држави зависи од пропалестинските држави, но во клучната држава зависи од произраелските. Значи повторно и поради тоа веројатно му е оваа овој маневар. Меѓутоа овој маневар по мене е малку избрзан. Тој вчера излета на CNN, затоа велам CNN колку што беше главната ударна тупаница на американските администрации во минатото во војните кои ги водеа, сега почна да им биде како бумеранг, да им се враќа контрапродуктивно, бидејќи се излетуваат, дали во социјални мрежи ги претркуваат полека влијанието на телевизиите. Тоа е евидентно. Меѓутоа Бајден дефинитивно како да не ја разбира поентата во внатрешната борба, зборувам сега овака од страна, бидејќи Трамп веднаш поентираше, затоа што него му е целта да го освои Мичиген, но да се вратиме на оваа друга работа, а тоа е Израел, дополнителен удар на целата приказна е настојчивоста на Нетањаху, кој утринава изјави дека копнената операција и уништувањето на Хамас ќе биде спроведено со или без Соединетите Американски држави, односно со или без помошта на американските држави. Дали тоа значи дека Нетањаху кој и не мора да го уништи Хамас до крај во Рафах? Веројатно мора. Или веројатно мора поради својот кабинет. Поради својот кабинет кој е... Има две кариери политички кои се ставени на тапет и сега која ќе преживее. Па ќе видиме и некако, знаеш, сега ние пошто новинарски секогаш ги гледаме работите, сега произлегува дека операцијата, нападот на Хамас на 9 октомври со оваа заложничка драма која е трагедија, некој ја смислил многу сериозно и многу подалеку од она што ние можеме да го видиме
како новинари или како луѓе обични на крајот на краиштата, бидејќи буквално се вржа со тајминзите за председателските избори, се вржа со тајминзите, со составот на кабинетот на Нетањаху, со Иран, со Турција, со целиот тој еден, да кажеме, регионален и поголем конфликт. Не знам дали забележуваш дека Русија, која колку и да е у војна, сепак е светска сила, малку коментира за и околу Израел, што само ми укажува дека Израел станува... Советот на безбедност беше неколку пати против Израел. Добро, цело време е против Израел, тоа не е спорно, туку работата е што овие две војни и во Украина и во Газа, колку и да се различни и да кажеме географски оддалечени, како да е све една заедничка приказна и едно заедничко сценарио, освен нели жртвите и сето тоа, особено што нема крај, се пролонгираше. Колку се пролонгираше украинско-руската војна, толку се пролонгираше израелско-палестинската војна. Еве гледаме од утринава обиди во Советот во Обединените нации повторно полноправно членство на Палестина, да видиме сега како ќе гласаат овие големите држави, дали ќе го прифатат или не. Минатиот пат го стави вето САД. Стави вето САД, инаку дали сите беа сакаше за. да ги одоброволи кабинетот на Нетањаху, дали не знам, не можам да проценам, но едно е сигурно, Израел, односно Нетањаху, е настојчив по секоја цена да ја заврши онаа приказна со Рафах. Ќе видиме кои ќе бидат импликациите, можеби ќе се вмешат па некои други држави кои се противат на тоа. Еве и Соединетите Американски држави се противат на тоа, што е голем индикатор за кабинетот на Нетањаху. И да скратам, војната продолжува, гинат луѓето и повторно ќе кажам како да се загуби главната причина на сите овие работи, не да се уништи Хамас. Ќе потсетам, главната причина за оваа копнена операција беше да се ослободат заложниците. Нема тоа. И поради тоа и тој Очигледно дека не се поради тоа и тој бунт, да кажеме, на самите израелски граѓани, израелци, значи не се работи веќе за судир муслимани, евреи, туку се работи за нешто друго. Тие протестираат секојдневно, бараат некакви информации од владата. Што направивте? Маки политички на двајцата лидери на Соединените Американски држави на Израел би били забавни, доколку нема таму 2,5 милиони луѓе кои гинат секојдневно и живеат во мизерни услови. И тек допрва ќе се случи трагедијата, бидејќи ако влезат онака како што влегува войска како може да влезе? Се знае како влегува, тоа е населено место, ќе биде голема трагедија. И сега има едно друго стравување. Ентони Блинкен, без некој генерал секретарот на State Department американскиот, без некој особен повод, кажа дека Соединените Американски држави се противат на раселувањето на појасот Газа. И сега тука има една опасност, до која се вели дека доколку потреба акција и појасот Газа во своите големи делови остане ненаселен привремено, нели, бидејќи луѓето се избегани од војните подрачја, дека може да дојде до негово населување од еврејски семејства, кој што по примерот на Западниот брег, на Ерусалим. На политиката која водеше Ариел Шарон пред 20 години, така тоа, еврејските доселеници кои доаѓаат таму. Веројатно и на самиот Блинкен и на самиот естаблишмент во Соединените Американски држави јасно дека тоа е премногу опасна работа се случи сега пред очите на светската јавност, бидејќи тоа го гледаме во живо. Тоа е веќе по дефиниција геноцид. Не знам, имаше изблик на позитивна енергија изминатите, па би рекол, до пред месец дена, кога почнаа сите овие поголеми светски фактори, меѓу кои ќе ги ставам и САД и Европската унија, Русија и Кина, да не зборувам, тие одамна збора, Турција и сите такви држави кои имаат влијание, кои велеа дека единствено решение на овој суд е формирање на независна палестинска држава. И сето тоа беше во ред додека САД не ставија вето за членство. Иако и самите велеа дека тоа е решение. Сите велат дека е тоа решение и сите се обвинуваат едни со други, овие некет, а уствари веројатно тоа е единствено решение, но слабо се оди кон тоа. Ја повторно ќе кажам, Израел и Украина
повторно ќе го кажам тоа, се заложници на председателските избори во Соединетите Американски држави. Доколку таму немаше председателски избори, веројатно решителноста на Вашингтон, знаеме како тие го решаваат, независно чија е администрација, до сега ќе беше многу поконцизна, појасни и многу работи ќе беа решени. Зборувам пред се во израелскиот судир, во со Русија и Украина е максимумот што може да е негативно, е тоа да продолжува војната и украинците да бидат и натаму, да кажеме, жртви на целата таа војна. Тие се нападнати од Русија, но секое давање на оружје на украинците дополнително ризикувате да има поголем број на жртви. Очигледно го исцрпевме Израел, нели? Не е тој исцрпен, тој е поврзан. Знаеш, за Украина сакав да кажам дека Зеленски го гледам дека има вест дека ја продолжил општата мобилизација, продолжил воредна состојба. Токму затоа Економист имаше еден текст кој вели дека ова најнов пакет на помош кој Соединените Американски држави од колективниот запад за Украина можеби нема да биде доволен и воопшто да ја смени ситуацијата на фронтот. Зошто? Зашто на Украина недостасуваат луѓе. Па немаат луѓе. А вие ни пратите луѓе на Русија, тоа баш не е така. На Украина тоа ќе биде агресија. Ќе биде агресија. Види, војна со Русија ќе. Проблемот е што да потсетиме, Путин е реизбран, имаше инаугурација, до Думата достави предлог за нов премиер. Михаил Мишустин се вика премиерот, тој е познат во политиката руска, се шпекулира на голема, ние вчера го зборувавме тоа, дека доаѓа до преземање, дека Путин се обкружува во Кремљ со јастреби, значи луѓе кои се, нели, тоа е синоним за политичари кои се настојчиви воинствено по секоја цена да ги остварат своите цели, што само укажува дека Москва сака да одговори на овие најави на Западот кои им помагаат на украинците. Дојде до еден дипломатски судир изминативе денови, тоа не го коментиравме поради овие празници и избори кај нас, меѓу старото ривалство вековно меѓу Лондон и Москва, каде што Путин, и ние имавме текст вчера на таа тема на сајтот на Слободен печат, каде што Путин не исклучува можност и употреба на, велам, тактичко нуклеарно оружје. Таму се објаснува во текстот што е разликата помеѓу тактичко и стратешко. Тактичко е било кое оружје кое може да носи некакво мало или големо радиоактивно нуклеарно полнење и е до 400 километри, стратешкото е многу подалеку. И практично не постои одбрана за. Нема одбрана и државите воопшто немаат доктрина за тоа, туку е она рандом се тепат, а стратешкото сепак има. Оние договори меѓу Русија и Америка, нели да денуклеаризира. Во тактичкото наоружување вие немате некој проект као во стратешкото да имате штито тоа и да го звратите. Така да Русија може нешто на среќа да се сопре. Најави војни вежби со такво оружје и се закани на Велика Британија дека ќе ги стрела сите оние оружја и формации кои ќе бидат пратени од страна на Велика Британија секаде во светот. Што беше сериозно обвинување и тоа од Кремљ. И тука дојде до тој конфликт, бидејќи ние, барем јас и ти знаеме историја, дека Лондон и Москва се ривали со векови. И тоа ривалство... Појмот студена војна не е помеѓу Америка и САД. И тоа го видовме и со премиерот Борис Џонсон поранешен, кој беше најстопорен у почетокот на украинската војна, се исчезна, гледаш го нема. После Борис Џонсон, како Велика Британија да не е јавно најголем поддржувач на Украина, иако е, да не се лажеме, иако може овој премиер не е толку истопорен и познат, сепак британското разузнавање и Министерство за одбрана е највлијателно во целата приказна и само ќе ја заокружам во интерес на времето работата. Поранешниот командант на вооружените сили Валерий Залужни е расчинет од униформа и е пратен како амбасадор токму во Лондон, што само го потврдува оно што го зборувавме во минатото, дека Зеленски, неговата гарнитура сака да го тргне Залужни подалеку од Киев. Од друга страна, некој на Западот го зима Залужни и веројатно тој ќе биде новиот... Ќе го чуваат во Лондон, ќе го образуваат, пошто нели обично другите во светот не се толку образувани како тие во Лондон. И после од Лондон ќе се врати, можеби ќе биде
председател на Украина, не знаеме, но не случајно е токму во Лондон ставен, што покажува дека бил човек на британското војно разузнавање. Во ред. Од прилика. Да, прилика. Така, Александра. Пред да заокружиме меѓународната анализа, една мала дигресија, не сакав да ви влетам во делот кога зборувавте за Израел, а мислам дека не смееме да го занемариме фактот, се случува Евровизија. Вчера беше втората полуфинална вечер. Израелската представничка еден голем налета на многу протести и демонстрации пред незиниот настап, бидејќи бројни палестинци живеат во Малме каде што се случува Евровизија. Не само палестинци, но тие беа иницијаторите на протестите. Автохтони швеѓани кои што протестираат. Контроверзна е оваа песна, веќе дури прашање, многу луѓе не сакаат да настапи на Израел на Евровизија оваа година, бидејќи песната зборува за октомврискиот напад всушност и за заложниците. Дури и такво име носеше на првично песната, но го променија поради силните притисоци. Голен е и покрај сите тие протести, влегува во финалето. Имате ли некаков коментар, затоа што многумина зборува за тоа дека на уметниците не треба да им се прави ваков притисок? Значи, ова сме го дискутирали претходно, значи, Русија, која започна војната со Украина, беше сфрлена од сите тие манифестации, спортски, културни, уметнички, дури Лебедово езеро не се изведуваше. Чајковски беше забранет. Чајковски е забранет, нели? И тоа е секако на наша штета, не на нивна штета. И сега многумина кои што тогаш мислеа дека тоа е исправно, сега со право се прашуваат зошто Израел не е. Што Израел не е. Ова бидејќи Израел е една слична ситуација, но меѓународното право се нарекува меѓународно право и обичаи, но тоа не е право и не се обичаи, туку тоа е секогаш волјата на најсилниот. И во овој случај, нели, најсилниот проценил дека треба Израел да игра фудбал, дека Израел треба да игра кошарка, треба да иде на Евровизија. А не е во Европа. Тоа е башка прашање. Ја потврдува онаа теза што ја зборувавме уште од почеток, не е дека ние сме ја измислиле, ама ја презентираме. Зошто Путин не смее да нападне Украина, Нетањаху смее да ја нападне Газа и Западен брег, па оттаму после дојде ова со Евровизија и тоа ќе нема крај. И тоа многу поумни од нас го рекоа дека во 1999 година со нападот на НАТО врз СР Југославија, и тоа беше агресија, дека кој сака денеска зборува поинаку и можеби проблематична оваа изјава, но тоа беше агресија врз една суверена држава, се скрши меѓународното право и дојде до двојни аршини. Истото се случи со распадот на поранешната СФРЈ, бидејќи сите ќе се прашаме, ако можело плебисцит и сецесија на една република, тогаш зошто денеска Каталонија не смее да излезе од Шпанија или Шкотска која сака да ја напушти Велика Британија. Затоа велам, направени се преседаните, а сега истите тие што ги направија преседаните ќе се обидуваат преку медиумите да не убедуваат, не било исто, па ќе седне некој попаметен од нас да не убеди колку е тоа се различно, но сепак едно е сигурно, има двојни аршини у меѓународното право и во меѓународната политика и големите секогаш се во право, а малите се дури се рефлектираат и во уметноста, тоа Ама не, тоа е многу наивно да го тргнеме спортот, уметноста од политиката, не. Спортот и уметноста се продолжени раци. Се алатка на политиката. Алатка, само тоа. Благодарам многу.